сум прасето Пепа. Ова е моето братче Џорџ. Ова е мама прасица. А ова е тато прасе. Прасенцето Пепа. Брбливка. Денес денот е многу убав и овчичката Сузи дојде да си игра со Пепа. Здраво, Сузи! Здраво, Пепа! Пепа и Сузи се најдобрите пријателки. Погоди што ми се случи вчера. Вчера отидов кај Паткиното езерце и ја видов госпоѓа Патка. Знаеш, вчера. Потоа отидов во супермаркетот со мајка ми. Купивме леб, моркови и... Што се случува? Ти зборуваш премногу, Пепа. Постојано правиш бла, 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 бла. Токму така, бла, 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 бла. Мамо, Сузи ми вели дека сум зборувала премногу. Па, и си малку брбливка, Пепа. Брбливка, токму така. Брбориш овде, брбориш таму. Зборуваш и зборуваш и само зборуваш. Никогаш не престануваш да зборуваш. Можам многу лесно да престанам да зборувам, ако сакам. Не, не можеш. Да, можам. Не можеш. Можам! Е, не. Доста е. Повеќе никогаш нема да прозборам со тебе. Здраво, Сузи. Здраво, Пепа. Здраво, Зои. Денеска изгледаш убаво. Ти благодарам, Сузи. Ова е моето ново фустанче. Зошто не зборуваш, Пепа? Да, зошто не зборуваш, Пепа? Ова е глупава игра. А каква игра играте? Сузи рече дека сум била брбливка и дека не сакам да замолчам. Никогаш не си била толку тивка како сега. Точно. Никогаш повторно нема да прозборам. Почнувајќи сега. Здраво на сите! Здраво, Дени! Здраво, Дени! Што се случува со Пепа? Таа не зборува. О, кој сака грозје? Јас те молам! Јас те молам! Не можеш да мрдаш со главата, а тоа е мамење. И не можеш да трепкаш исто така. Здраво на сите! Здраво, Педро! Здраво, Педро! Што се случува со Пепа? Таа никогаш повеќе нема да прозбори. Зошто? Бидејќи зборува премногу. Е, не зборувам премногу. А ти пак секогаш одиш насекаде движејќи се вака. О, погледнете ме, јас сум овчичката Сузи. Гледате на што мислам? И го кажуваш ова. Тантара, мантара, пантара, пантара. Тоа воопшто не личи на мене. Малку и наликува на тебе, Сузи. Ти си исто толку бучна колку и јас. Јас можам да молчам. Тоа не е лесно. Не е ни толку тешко, Пепа. Добро, тогаш ти направи го тоа. Ајде да го направиме сите тоа. Можеме да ѝ покажеме на мајка ми. Мамо, ние сите ќе бидеме тивки. Многу тивки. Толку тивки што може да ти падне нешто на подот и да го слушнеш. Тивки како глушец. Но вие воопшто не сте тивки. Вие сте многу бучни. Ние можеме да бидеме тивки секогаш кога ќе посакаме. Ајде бидете тивки додека избројам до три. Еден, два. Јас не сум подготвена. Добро, сега. На твој знак. Подготвени? Три. Здраво, јас сум дома. О, си помислив дека куќата е празна. Пепа и нејзините другарчиња се обидуваат да бидат тивки. Ние не си играме, ова е многу тешко. О, Пепа! Пепа не може да престане да зборува. О, тато, мислам дека веројатно сум брбливка. Тоа не е толку лошо, Пепа. Добро е да зборуваш. Всушност, мислам дека си експерт за зборување. Токму така. Јас сум експерт за зборување. Јас сум експерт во зборување. Не, не си. Јас сум брбливката. Јас сум поголема брбливка од тебе. Хо-хо-хо. Па вие двете сте сосема исти. Исти сме. Затоа и сме најдобри другарки. Брбливка, брбливка, брбливка. Пепа сака да зборува, Сузи сака да зборува, сите сакаат да зборуваат.